дојдено македонците, Македони, 4-5 жени што се во Скопје, немаме никакви простори. За тие простори е 11 години, како ВМРО беше на власт, денес утре, значи ништо не направиме. Доделете ни простори во центар на Галот, на месец дена ние два се повлекам, па останаме без простори. Кој ни довајга злости од сите краишта на Македонија, както да соседните земји на Република Грција, гости кои ни довајгат, и немаме кај да ги спестиме и ги викаме на состанок во Покапани. А во Покапани дојдете што е само, и се огромни трошкови се таму. И затоа апелираме да се најде начин како простори да се обезбедат пред изборите на локалните избори. Додека не се што ќе се почне по локалните избори, нити има вето, значи никакво, ќе може да се подобат цотори. Бидејќи владата се нова влада и не можеме ништо да направиме, тоа остана само на ниво на град. Со главноначалникот и поце Рамски може слободно партијата да не одржува простори. Простори може да се добиат во тука одма до центарот на ВМРО. Паражата што има во Стрелан, тука има доволни простор, може да ни додел около 50-60 квадрата колко има и малко да биде опремено на некои стоди. За да можем и локалните избори, имаме кај да се собираме, за да можем што по-добро, да ни дари подршка на главоначалниците, не само на Галско, пред него на главоначалниците на нашите обштини. Исто така, треба да се дава, да се помогнат и на другите дружења во другите градови на Република Македонија, речемо Прилеп, Битола, Кашин, Сиво, Масито, и таму треба да се помогнат